Авдия Кераја нешто со историја е Роменге никад на сине, сар постојнала Мари Обштина. Авдија Кераја јавна расправа по предлог буџет за 2018 година. А два значинала, околенге со наджанена или на синелен прилика ко периодита робишо берш Обштина, те доживинен, а ке по прво пути, премиерно, а мена Авдијека расправина, баш о буџети, ема два мангајато вол транспарентно, ке рајале намерно агјар, те джанена маре граѓајна ке Обштина Шуторизари, кај трошинена пеленгере паре. Денгем лафи, предо изборија, дека Аменка ке работи поштено, ем сасу кас работина, када очет баш ја мари вути. А квајтено прво чекори, кова со ке рајале, пошто официјално си умсаре, масе градоначалник, ем 2018 очекујнаја ти ке рабаре промене ке шутка, кова е на мен буд проектија, буд програме, кола со трвлате реализирина, а вдије саа два, ка представинале англа, ко граѓајната ри Обштина Шуторизари. Агјарда, мангава исто агјар, те дафтумен нешто таро буџети, ко кратка црте, сар проекти рингем амаро буџети, значи кратингем средствија буд, коте соитане намениме, баш и Обштинска администрација, коте и кратимо манге сар градоначалник, а додангем буд повише, ко проектија, хем ки реализација таро одла проектија, джандор, дека ки 2018-та, Сарсова Кергеки влада тари Република Македонија, Сарсо најавен ги премиери дека каси си готово изготвиме проектија, а дари да ковен реализација, а мен ка насочина мен ки 2018-та те кера буд проектија, те предај најленко дотична министерција, те шај ола два сате одобрине на мен ги ема, мен те почина ки шутка, те кера бути. Исто агерка кера бути буд со меѓународна институција, сар со ИПА фондија, Европско комисија, сао странско амбасаде ки Република Македонија, исто олади изразнена желба, хем ту мен, ако прати не на амаре фейсбук профилија, дике надека мен и се амен редовна средбе, садале институциенцар, со и таро меѓународно карактер, исто агјар, олади изразнена желба, хем ка поможне на мен бут, а мен сар обштинско администрација, мен сар градоначалник, требала те спроведи наводла проектија, ола те дикен дека ка те више керала пе бути поштено пред се, керала пе бути, ема да ја бути со завршинала пе дела пе отчет, за да ки 2018, 2019, 2020 да ја шутка и екскрос, ја вер лико, со најпрепознатливо ко ромска средине, а дали ске заложим дума предо изборија, ден гјум лафи, е народок и Обштина Шуторизари, дека ка кера урбано, шу жие европско шутка, ема гјарда ка чол, емка дикено народо сар функциониринала ек Обштина, која со и транспарентно, која со мангелате делочет, пе граѓанен, ем очекујнава да дека граѓања двака прифатинен ле буд позитивно, емпа некуди кава кера нека чол традиција кава, насамо додека си уме градоначалник, ем сао наредна да со кавен, исто агјар, те ден отчет англако граѓајна, баш од два со планирине, најм ковртара два планиримо и реализиримо ко крајот аро верш. Обштината покрај тоа што води грижа за комунални дејности, инфраструктура, улици и патишта, мора да води и социјална политика, односно да се грижи за самите граѓани. Во таа смисла, како и во секоја општина, така и во нашата, значи постојат социјално ранливи категории. И со оваа програма предвидени се активности во смисла на овај работа со социјално ранливи категории, како што се корисници, зависници, надминување на овај тие проблеми во соработка со други институции. Со еден збор, општината покрај онаа класична комунална или инфраструктурна функција, ке мора да се извршува и социјалната, т.е. да води грижа за овај социјалната политика на територија на Обштина Шуторизари. А сето ова е во контекст на колку побогати граѓани, посрекни граѓани, толку и самата Обштина и администрацијата и градоначалникот е позадоволен. Што значи тоа се некои спреплетени врски едни со други. Овде предвидени се одредени активности. Само ќе напоменам некои од тие
целни групи. Меѓу другото купување да се изготви една социјална карта на територија на општина Шуторизари за да знаеме социјалната структура на населението точно каква е. Во оваа смисла на мене предвидени се и проекти за младите, затоа што не може да има здрава општина ако немаме и здрава младина, а здрава младина не може да дојде без образование, без спорт, без култура. Што значи тоа се испреплетени врски една со друга. Се разбира, општината води грижа и за лицата кои имаат проблеми со зависностите и овде ќе бидеме во контакт со ресорните органи од овој дел во смисла превенција или евентуално намалување на бројот на зависниците на територија на општина Шуторизар. Општината ги нема заборавено и лицата над 65 годишна возраст и тоа влегува во социјалната програма, а тоа е поврзано и со останатите проекти кои понатаму колегата од делот на урбанизмот ќе ги презентира, бидејќи, како што знаеме, на територија на општина Шуторизари имаме недостаток од паркови, имаме недостаток од зеленило и нормално тоа е во секој случај во полза, во прилог и на сите возрасти, а посебно на онаа категорија на лица од позрела доба, да речам. Така, ова е во кратка црти за она што се однесува за социјалната програма, односно програмата за социјална заштита на територија на општина Шуторизари, со напомена дека реализацијата на оваа програма ќе биде во координација и во соработка со Министерство за труд и социјална политика и со другите институции кои се на централно ниво надлежни за прашањата од овие области. Фаеден под програма за урбанистичко планирање, Фаеден под програма за уредување на градежно земјиште и таа под програма за уредување на градежно земјиште е се делен исто така на две подпрограми, ФА капитални трошкови и ФА нула уредување на градежно земјиште капитални трошкови. За оваа програма во општината планирани се купно приходи 71.500.000 денари, од кои за надоместок за уредување на градежно земјиште наша предпоставка е дека општината би имала приход од 1.500.000 денари. Надоместок за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти, тоа се легализација на бесправно изградените објекти, околу 8 милиони денари. Капитални трансфери од други нивоа на власт, од градот, од разни министерства и од други фондови 15 милиони денари. Со проекти. Да, проекти и приходи од Европската унија и за ИПА фондови, како што кажавме, за рурални подрашја негде и за урбани подрашја негде околу 47 милиони денари. Значи, оваа програма е, реков, пообемна со тоа што не значи дека ние ќе можеме све да реализираме. Све зависи од средствата што ќе ги има општината и што ќе бидат добиени од фондовите. Како што кажа нашиот градоначалник, општината немала до сега некои проекти поголеми и прво од фондовите што барате проекти. Така да ние обративме внимание на проектирањето, програмата Фаеден урбанистичко планирање за изработка на просторни и урбанистички планови и ревизија на истите, во кои спаѓа наши услуги за копирање, печатење и издавање документи, консултантски услуги за урбаното планирање со надворешни лица и други договорни геодетски елаборати, елаборати за заштита на животна средина и така натаму. Предвидовме во оваа година негде расходи околу 4.350.000 денари. Други тековни услуги, објавување огласи. Ние знае, како што знаете, немаме донесено ДУП, само имаме генерален урбанистички план, ГУП. На поедини делови имаме, меѓутоа на поедини немаме. Исто така, поради тоа, за уклучување во компјутерски софтвер предвидовме негде околу 100.000 денари, за уклучување во географскиот информативен систем негде околу 50.000 денари и за интернет платформата за подршка при презентација на ДУП, бидејќи ДУПот
е голема процедура и долготрајна. Ја во прилог мислам дека советниците имаат и правилник за донесување на ДУП. Ќе мора да имаме и огласи и интернет платформа за поддршка на ДУП-от. Исто така во населбата во границите на група во Шутово Ризари поделени се имаме четврт C03 каде што се мемориални гробишта се предвидени, четврт C04 производство, дистрибуција и сервиси, тоа е значи за такви објекти, четврт C05 имаме производство, дистрибуција и сервиси исто, четврт C06 имаме домување и мешана намена и четврт C07 имаме домување. Тука планираме стамбен комплекс Шутово Ризари 2, значи да се направат проекти, да не биде разбране дека ќе го изградиме, ние тоа веднаш. Во чиј комплекс се предвидени стамбени објекти за индивидуално и колективно домување, производство, дистрибуција и сервиси. И четврт C08, источна страна тоа е, имаме, ова четврт е предвидена за домување, стамбени, индивидуални згради и згради за колективно домување, во чиј комплекс ќе се предвидат и дел за социјални станови.